Синоќа доцна во ноќта се работеше исто така интензивно. Морам да кажам дека имаме приведено 5 лица и обезбедено едно возило кое што со кое што се продолжува понатаму со активностите на работење. Значи, тоа е нешто плюс што го превземавме во однос на сето она како доказ, како трага што го обезбедуваме, се со цел да дојдеме до расчистување целосно на овој случај.